Поради високите температури карактеристични за овој месец, зголемен е бројот на пациенти со цревни инфекции, велат од инфективното деление при клиничката болница во Битола. Само во месец август регистрирани биле околу 1100 пациенти, додека пак во текот на претходните месеци тој број се движел од околу 700 до 800. Од инфективното деление велат дека пациентите најчесто ги имале следниве симптоми: гадење, повраќање, покачена телесна температура, течна столица. Затоа лекарите препорачуваат превентивни мерки, односно граѓаните да внимаваат каква храна конзумираат и кога излегуваат надвор од своите домови или други затворени простори. Се препорачува да се конзумираат течности, предце чаеви и вода, да се конзумира лесна храна, овошје и зеленчук претходно добро измиени, додека месото да се конзумира откако ќе биде термички обработено. Движењето надвор пак не треба да биде во часови кога температурите и индексот на УВ зраците се високи. Од инфективното деление при клиничката болница велат дека во месец август немало регистрирано пациенти поради трујање со храна или бактериско трујање, туку, како што нагласија, пациентите се поврзуваат само со цревни вируси, кои траат неколку дена, а поради високите температури или несоодветно чување на храната или недоволно хигиена.